Пунктот за сликање овдека и полициската станица Пролето денеска се трансформира. Граѓаните имаат на располагање повеќе базни станици за сликање. Целта со ова е да се избегне хаосот кој што претходно се создаваше. Од денеска во овој пункт граѓаните овде ќе доаѓаат само со закажани термини. Оние кои добиле термин за сликање на територијата на град Скопје за до крајот на април ќе го искористат тој термин. Граѓаните пак кои требало да се појават во пунктот од мај, веќе добиваат телефонски повици од службите и доаѓаат. Заврши, брат. Так, кога имавте закажано? У 11:30. Предходно кога мислам се јавите? 8 мај. 8 мај, така. Требаше да имам закажано. Да сега побргу се... Побргу. Исто, да, со сопругот мене покашто само ми закажа, иначе имав за 8 мај закажано. Да. И по цеја пауза не фати, сега ќе почекаме малце. Со цел да се воведе ред, полициските службеници ги повикуваат. Во самиот пункт сега на располагање се 14 оддели за фотографирање. Граѓаните вела дека предходно се чекало со часови, но сега бидејќи гужвите значително се намалени, се завршува побрагу. Чекаме тука со сати, смрзнуваме. Беше му голем ред. Меѓутоа денеска еве порастеретено е, нема гужва. Порастеретено полдово и тогаш само еден и после отвори уште еден овие паравани, а сега еве гледам 14, веројатно ќе оди повргу. Беше закажано во мај, но ми се јавија пред 2 дена за да денеска во 12:30 часот да чекам за 7 мај ми беше, но вчера ми се јавија и ми закажа за денеска. Денеска нема гужви. Нема. Сепак се уште останува проблем подигнувањето на готовите документи во пунктот во МРТВ. Проблем се уште и телефонското закажување поради преоптовареност на линиите, но и закажувањето по пат на интернет. Министерот Панче Тошковски вели дека овој проблем наскоро ќе се надмине. Ве молам оние кои што имаат закажано термини да не звонат. Сите што имаат закажано термини телефонски ќе бидат исконтактирани од службите. Сите оние луѓе кои што имаат резервирано со април, термините остануваат пошто тие ќе се сервисирани во пунктовите кои што досега функционирале со телефонски закажување. Овој пункт за прв пат од денеска е внесен во рамки на системот на нормалност и функционира со телефонски закажување. Рокот за замена на документите со старото уставно име истекува за 5 дена, но и по 12 февруари. Личните карти ќе имаат важност во земјава, но не и пасошите.